Среќно заврши потрагата по 53-годишникот од Пробиштип кој се изгубил во шума над село Лесново. Вчера вечер бил пронајден во добра здравствена состојба, откако го немало неколку часа. На 18 септември во 18 часот, во полициската станица Пробиштип, 38-годишниот В.Г. од Пробиштип пријавил дека околу 17 часот, додека биле во шума над село Лесново, Пробиштипско, заедно со 53-годишниот А.М. од Пробиштип, на враќање В.Г. забележал дека А.М. го нема. Веднаш биле преземени мерки за пронаоѓање на лицето и во 18 часот и 40 минути од страна на полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Пробиштип, во содејство со Територијалната противпожарна единица Пробиштип, Спортско-планинарското друштво Пробиштип, претставник од Дирекцијата за заштита и спасување и локалното население, била извршена претрага на теренот и во 21 часот и 50 минути на место викано Болиник атар на село Лесново, А.М. бил пронајден во добра здравствена состојба, пошто од итната медицинска помош му бил извршен лекарски преглед.